Почитувани браќа и сестри, почитувани основачи на ВМРО-ДПМНЕ, почитувани членови на месните и општинските комитети на ВМРО-ДПМНЕ, почитувани ветерани, жени и млади во ВМРО-ДПМНЕ, почитувани коалициони партнери, симпатизери, почитувани гости, почитуван претседател на ВМРО-ДПМНЕ, господин Христијан Мицковски. Изминуваат 31 година од формирањето на ВМРО-ДПМНЕ. 31 година од продолжувањето на идејата на нашето старо и темелно ВМРО и 30 години од живеењето на сонот кој го имаше секој Македонец. Сонот за слободна, суверена и независна Македонија. Формирањето на ВМРО-ДПМНЕ беше дело на визионери, патриоти, интелектуалци, лидери на дотогашните македонски организации во светот, кои, живеејќи во демократски општества, ги користеа искуствата од Европа за да можат да помогнат во формирањето на новата партија ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, основната цел на партијата беше слободна и независна Македонија. Оваа бескомпромисна борба беше со огромна поддршка од народот. Визионерите и идеолозите на ВМРО-ДПМНЕ од самите почетоци, преку конгресни документи, ги исцртаа аспирациите на нашата партија за влез на нашата држава во ЕУ и НАТО со стратешко партнерство на САД. Широката поддршка на народот ВМРО-ДПМНЕ ја имаше од самите почетоци. Остварувањето на целите на партијата беа по заслуга на нашите верни активисти, родолюби кои се вградија во темелите на нашата партија. Во успесите на партијата, со својата посветеност, се вградија безброј активисти, на кои денес, но и утре и секогаш ќе им бидеме благодарни за одважноста, за храброста, за мудроста и за желбата да имаат и да градат една убава држава како Македонија. Кога зборуваме за нашата партија, ние зборуваме за историја. Зборуваме за традиција. Ние кажуваме за вечна борба, за борба за поубава и економски попросперитетна Македонија. Бидејќи ние имаме континуитет, ние имаме и почит кон секој наш член, активиста и човек кој застанал до нас и го дал својот придонес како да се борел за своето семејство. Денес, откако поминаа 31 година, сакаме да изразиме нашата благодарност до сите наши членови кои во минатото придонесоја за големиот број победи на ВМРО, но благодарност и за тие кои се боревте рамо уз рамо со нас во овие тешки моменти за нашата партија и нашата држава. И затоа ние имаме почит кон секој наш член и активист. Но од денес во иднина ни е потребна акција, силен ангажман од секој наш активиста, бидејќи тоа е клучот на успехот. Но и факт дека преку акциите кажуваме дека се случува нешто. Ако нема акција и работа, нема успех. А нашата партија и држава и е потребно многу работа, успех и напредок. Нашата борба продолжува, нашиот активизам ќе е уште поголем. Нашата цел е Македонија. Нека ни е вековита нашата партија.